Денес, конечно, после толку барање, го имаме првото мини електрично возило од All Electric, All Electric Poco, од All Electric, un poco poco. Да најдеш соодветно паркинг место денес во Скопје, особено го кажам за компаниите кои што имаат потреба да се движат од една до друга локација, во тој сообраќаен шпиц е стварно уметност. Да можеш да се паркираш кога сакаш, каде сакаш, колку сакаш и да не пречиш на никого и сето тоа да биде соодветно легално, законски. Тука е Poco за тоа, кој што со неговите димензии е совршена комбинација за овој сообраќаен хаос. Она што е дополнително интересно, особено за компаниите, дека Poco овозможува 766 литри багажен капацитет. Тоа е сосема доволно за било какви суровини, предмети, материјали да пренесуваш низ Скопје, можеш да го натовараш, си застануваш, истовараш, чиста работа. Но ако не ти треба толку голем багажен капацитет, ти треба уште едно до две места за седење, тогаш само си ја креваш заднава клупа и вуала! Ова се нормални увозни информации кои што сега не ни интересираат, но она што ни интересира е оваа ознака тука, што значи дека Poco е сертифициран европски модел и е конструиран за европски пазар, што значи дека ги исполнува сите стандарди, сите спецификации и е тестиран за сите краш тестови на кои што се има покажано сосема солидно. Интериеров, што да објаснувам повеќе, мислам, само видете колку е убав, колку е уникатен со овие црвени елементи, стварно изгледа богато. И овие сите материјали кои што се искористени се цврста пластика, но многу квалитетни, многу цврсто сработени. Имаме едни навидум спортски седишта кои што се доста удобни, на централна конзола каде што тука поставено тркалцето од менувачот, класичен автоматски менувач, остава за телефонот, остава за шише, уште една остава тука доле. Имаме моите омилени куки. Два USB порта, можете да си го полните телефонот од тука. Имаме инфо забавен екран кој што можете да го поврзете со вашиот телефон со Bluetooth, но исто така тука имаме паркинг камера, електрични прозори, нормално, голема остава тука, широк простор, една фиока практична и вау! А, да, и еден LED екран пред возачот за да можеш да ги гледаш сите потребни информации. Racing Line. Да, сега може да се почне да се вози, бидејќи Poco стварно е богато со опрема, и да видиме како вози и колку перформанси има. Poco доаѓа со литиумска батерија со капацитет од 10,36 киловат часа, која се полни за отприлика 6 до 8 часа, која овозможува опсег на возење со една полна батерија од околу 150 километри, што реално за едно градско или меѓуградско локално возење е сосема доволно. Опремен е со електричен мотор со капацитет од 10 киловати, со што се овозможува максимална брзина до 90 километри на час, а покрај убавиот и модерен дизајн, доаѓа со 14-инчни тркала кои овозможуваат поудобно, но и побезбедно возење, особено бидејќи напред е опремен и со хидролични диск кочници. Poco е едно елегантно, ефикасно електрично возило кое е идеално за градско возење. Лесно наоѓаш паркинг, лесно го маневрираш, удобно одиш од една до друга точка, инаку да, има и клима, гаранција од 3 години и во цената од 14.500 евра без ДДВ за правни лица, бидејќи за нив е повратно, вклучен е и полнач. Доколку сакате да го видите Poco, тоа можете да го направите кај моите пријатели во All Electric, а во меѓувреме направете сабскрајб на нашиот канал за повеќе вакви видеа. Се гледаме наскоро, дечки. Чао!